koje je vaše to ime i prezime? Čočko Dimče. Da li ste vrboteni? Penzioner ti vika. Dobro. Koliko uzimate penzija? Po osnova 6000 i šokači 8. Imate dovoljno pari za da preživete tako jedan mesec? Tako da imamo, kada je, ženata ne raboti, deca, pnuci. Koliko šlenovi ste doma od prilike? 5 duši. 5 duši? 5 duši. 5 duši su 8 milijeta, da. Ne. Znači, ko što kažeš ti sami drvata, procent od drvata... Abe, kako se razlikuje od minati od 3600 drva. Znači, od minati od pat od 2600 do 3600. Pa, od 2400 na 3600. Od 2400, da, da. A ке ми кажете? А крадене, ке крадат дрва, ами шо ќе прави? Ке ми кажете, определени сте за некоја политичка партија? За ВМРО. А задоволни сте од моменталната состојба? Не, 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 не. Мислите дека... Сите пет души, тројца синови имам, сите се за ВМРО. Добија нешто од ВМРО? Не знае ви, ништо. Се обидовте за некоја партиско вработување? Не. Не? Значи никој не работа со партиско. Имате... Отидоа странство сите. Имате некој друг проблем во животот? Не, не знам. Ловите риба рекреативно? Не, вака, ова. И јадарка си платјам дозвола, се ловам. Печалите нешто од рибата или не? Кога ќе фанеш, кога иќе? Значи, повеќето за дома. А, за дома, не за тоа. За познаење. Да се надополни човека старите. Скопјани е само водава, пуштаат. Цело време. Кај можеме да фанеме риба? Да не може можеме да фанеме да фанете риба. Па не може, се качи водата и нема риба. Мислите дека ако дојде некоја друга политичка власт во државата, дека нешто ќе се промени? Па ќе се смени сигурно. Запознаени сте со договорот од Пржино? Да. Да? Да. Мислите дека нешто добро се случува или дека договорот се прекршува? Кој ги знае доека, сите се добри доека да фанат астал. Фанали сол. А дали го знаете точно договорот, договорот како гласи? Што како гласи? Договорот од Пржино. И се согласи е сите се творица. Не, добро, дали знаете за, точно за што се согласи? Значи запознат се точно за да. Ако сте искрени, за кого ќе гласате на наредните избори? Наредни избори? Не гласам за никој, никој не сме да гласа од фамилијата моја. Зошто? Никој не пушта никој да гласа. Зошто? Така. Немате доверба во никој? Каква доверба? Мислите дека некој друг ќе го заземе вашето партиско ливче? Што сакаат нека му прават? Углавно ја не одам и не смеат додат децата, ни жена, ни сна и никој. Никој? Никој. Имате внуци? Имам. Да? За млеко не даваат. За млеко не даваат? Так, шо ми. Колко се големи сушињата? Сушињави? По 4 години. Само вие работите во фамилијата? Само ја во пензија се. Никој не работи. Жена чека за една година две и она треба да взее пензија. Здраве, годините се... Еве, Груевски нон-стоп се фали дека се покачуваат пензиите, дали... Аааа, 500 ки ми качуи, а дрвата гај колку ги качи. 500 ки ми качуи. Годишно, пази. Годишно? А се качи. Се се качи, зејти, леп, меп, се живе. А добро, некој пензионери се фала, па вика, доволно ли се нас 9000 да преживеем? Аааа, доволно ли се тие по 30, по 25 се взима? Не, кажат, овие по 9, вика, доволно ли се. Лажето. А не разбира дека како е поголема и платата, ако има повише вработување, дека ќе бидат и поголеми пензиите. Лаже. Само треба парламентот да нема ни еден. Ни еден. Пратите Собраниски канал? Пратам секоја вечер вести и да ти кажам право, 100 души, јас сум од Кони Козгора, еј наму. Добро. 100 души ги натерав да гласаат за ВМРО. И пане се за благодарни. Никој. Сега ме чуват. Када ме видат, ме чуват. А, шо ни напри? Шо ви напри? Тоа, ја би сам поарно ти бил. Ти си позитивно тоа што се развиствува. Да. Дека нешто ќе се смени во државата. Ене стапчи, земи стапчи. Абе,